Двете кози. Басна од Езоп. Еднаш многу одамна, во една живописна планинска долина, две кози полни со живот скокаа весело по карпестите височини. Ова не беа само обични кози. Тие беа надалеку познати по нивната гордост и неуморен дух. Еден ден, двете кози случајно се сретнаа, но секоја се наоѓаше на различната страна од една длабока провалија, низ која пак се движеше една силна планинска река. Во еден миг, случајно, едно старо стебло падна меѓу двата раба и послужи како премин преку бездната. Тоа беше еден толку тесен премин, што дури и две верверички би се плашеле да поминат една покрај друга. Патеката беше толку несигурна, што дури и најхрабрите би чувствувале треперење во колената. Но не и нашите кози. Нивната гордост и самоувереност беа толку големи, што не дозволуваа ниту една да отстапи за да помине другата. Првата коза, цврсто решена да ја премине провалијата, го постави копитцето на стеблото, покажувајќи самоувереност и гордост. Втората коза пак, гледајќи ја првата, одлучи дека нема да дозволи да биде помалку храбра. Па така, и таа го стави своето копитце на истото стебло, убедена дека нејзината сила и волја ќе ја пренесат на другата страна. Двете кози се движеа една кон друга, чекор по чекор, додека на крајот не се сретнаа точно во средината на тесниот премин. Што да прават сега? Лице до лице, рог до рог. Ниту едната, ниту пак другата не отстапуваше од својата позиција. Иако провалијата зјаеше под нив и шумот на водата стануваше сѐ погласен, ниедна од нив не се повлече. Ни збор не изговорија. Нивните погледи зборуваа повеќе од било што. Секоја од нив знаеше дека ако се повлече, тоа ќе биде знак на слабост. Горди и тврдоглави, двете кози останаа на истото место, одбивајќи да направат ниту еден чекор наназад. И така, во својата тврдоглавост и пркост, тие останаа во средината, додека најпосле рамнотежата ги изневери. Со само еден мал потек и двете кози загубија рамнотежа и паднаа во бездната под нив. Силниот планински поток веднаш ги проголта и ги понесе надолу, додека нивните крици се изгубија во бучавата на водата. На крајот, ниту една од нив не успеа да премине. Нивната тврдоглавост ги одведе кон несреќен крај. Подобро е да се попушти и да се отстапи, отколку да се доживее несреќа заради тврдоглавост.